Како што известуваат од Општа болница Велес, во текот на вчерашниот ден починала пациентка на 53 години од Виница како последица на коронавирусот. Таа била примена на инфективното одделение истиот ден и кога починала. Инаку, според денешната статистика, во велешката болница се хоспитализирани вкупно 35 пациенти. Од нив 27 пациенти се потврдени позитивни на коронавирусот, еден е сомнителен и седум пациенти се со негативен тест, но задржани на болничко лекување. На кислородна поддршка се 12 пациенти. Денеска се испишани и два пациенти како оздравени со по еден негативен тест. На инфективното одделение се хоспитализирани 29 пациенти, додека на интерното шест. Здравствените власти препорачуваат до сите граѓани почитување на мерките за заштита од коронавирусот, носење маска, држење дистанца од 2 метри, честа дезинфекција на рацете и забрането групирање.